Водата е загадена во пола држава. Во Гостивар, во Валандово, во Скопје, во повеќе општини, а немате одговор на многу прашања. Чија е одговорноста? Кој правел контрола? Зошто не се јавувале и пријавувале соодветно резултатите? Водата беше загадена во болницата во Лешок. Внимавајте. Резултат од примерок земен од чешма во болница каде што се лечат и се лекуваат пациенти. Нема одговор за тоа какви се резултатите сега. Зошто не ги објавувате резултатите од водата во Гостивар? Зошто имате контрадикторни изјави? Вие едно, министерот за здравство друго. Дека наводно ќе била добра за пиење, а потоа ќе била само технички исправна водата. Луѓето се збунети, не знаат што да прават и не знаат кому да веруваат. Венко Филипче како претседател на СДСМ. И сега, зашто немаме одговорност од градоначалникот на Гостивар? Туку имаме одговорност од министер, бараме одговорност од министерот за здравство со стаж како министер за здравство од минус еден ден. Центар за јавно здравје Прилеп. Извештај од 1 февруари 2019 до 28 февруари 2019. Се однесува за градовите Прилеп, Крушево, Македонски Брод. Самиот извештај вели дека има неисправност на водата поради тоа што имаме М се однесува на бактериолошката неисправност и Ф се однесува на физичко-хемиската неисправност на примероците. Еве ги сите тие параметри. Превземено ништо. Следен извештај. 1 март 2019, 31 март 2019. Повторно за истите градови и повторно превземено ништо. Го повикувам обвинителството да се позанимава и со овие наводи.